Поради ниските температури намален е интензитетот на откупот на тутун. Тутунарите чекаат затоплување за да може да го предадат. Според здруженијата на тутунари, досега на ниво на Македонија биле откупени околу 16 милиони килограми, со просечна цена од 210 денари за килограм. Очекуваат зголемување на цената во наредниот период. И мислиме дека уште подобра цена, пошто сега се предаваше по долните берби, а сега ќе се предава горните берби, мислиме дека ќе достигнеме повисока цена од компаниите. Откупот течи нормално, нема забелешки. Е, се некоја компанија малце стега, малце попушта. Мислиме до кај 15 февруари дека ќе заврши откупната реколта 2017, 2018, 2019. Тутунарите кои го предаваат тутунот сега велат дека се задоволни од цената. Па, до сега е реална цената на тутунот, на откупениот, па од тука натака ќе видиме. Од Здружението на тутунари Мице Козар од Прилеп велат дека доцнењето со предавањето можеби ќе им направи мали проблеми со исплатата на поверениците, но уверуваат дека сѐ ќе било исплатено. Нашите претставници секогаш се на терен, ние смогнуваме сили на некој начин да исплатиме нешто, дел може ќе останат, меѓутоа на крајот на откуп на тутун нема ниту еден повереник да биде оштетен. Иако откупните компании за годинава очекуваа 28 милиони килограми, тутунарите велат дека ќе имаат среќа ако се соберат 22 милиони килограми на тутун.